Добре дојдовте во ново видео. Денес е 18 јули, мојот роден ден, а поубав роден ден од денешниот ден не би можел да имам затоа што ја носиме колата која што ја доделивме вчера на гиовај, па сад 2018 година во пробиштип. Андреј Насевски е човекот кој што ја доби и не можеше на подобро место да заврши. Пред да тргнеме, тука се со нас АМСМ, кој што ни помогна колата да ја доставиме на адреса, да биде се професионално, но пред да тргнеме за пробиштип, да видиме вчера како се поминавме и како Андреј ја доби и каква беше неговата реакција. Добре, дојдовте на извлекувањето на најголемиот гиовеј, некој од вас вечерва ќе добие Passat. Ајде да видиме, но нема да се радуваме, веднаш ќе се радуваме откако ќе провериме дали ги извршил сите чекори. Ајде, Сонја. Не ви се веру. Одиме понатаму, Сонја, жал ми е, ти пропадна шансата. Ајде, одбројува да видиме кој е следниот. Биле Стојановска 4 е следната добитничка. Биле Стојановска не е добитник за овој автомобил, само што ми пиша, не приметив, ми нема пратено, ниту пак дека сабскрајбнала. Одиме со следен. Ке сака некој да земе коло ова вечерва? Давор Мали. Ајде, Давор Мали. Нема доказ дека не шернал на стори. Толку е тешко, не разбирам. Не можам да разберам, правилата се многу јасни. Стојанова, драга на... Чекајте, ајде. Те чекам да се јавиш. Или да ми пишеш. Дали го гледаш лајвот? Значи, едноставно беше, луѓе, само требаше да ме гледат. И дзвони ме на Стојанова, Драгана. Има ли надеж? Или славо? Ајде! Насевски долна црта. Ајде Насевски долна црта. Андреј Насевски. Еве го Андреј. Андреј ставил subscribe. Андреј Лазаров Аутовел тагнал. 37-38. Насевски ги следи сите. Чекај. Е сега треба да се јави. Ги исполнува сите услови. Кај си братове? Како се чувствуваш брату? Супер, супер. Тресам се целио. Од кај си? Од следо. Како е да добиеш кола? Не знам што да кажам. Јас сум, не ми се верува. Абе, добар ли си брат, се тресеш? Па не се, како ти кажам, имам здравствен проблем и не можам, не сум способен да возам кола, да пробувам. Добро, имаш некој што ќе ја вози? Имам. Можете да те запознам утре и да си ја добиеш колата. Многу ми е мило што ја доби ти, да знаеш. Фала. Каков проблем имаш со здравствената состојба? Може да се вика атаксија. Атаксија? Кувам баланс за движење. Брату, ова ти е од Господ подарок. Ке се запознаеме. Многу ми е мило што ја доби ти. Фала. Што ја доби ти колата. Многу ми е кеф што ја доби ти, брат. Искрено, многу ми е кеф. Се слушаме после, се најажи, брат, најискрено. Сакаш да ја видиш колата? Велат дека кога нешто сака да се случи, се случува, така што ние сме сега подготвени. Овој преубав Passat е спремен, регистриран и многу сум среќен. Ќе повторам пак што Андреј ја добива оваа кола. По моментов се слушнавме, ни прати локација, тргнуваме од Скопје, ама само заедно со нас му ја носиме на локација да видиме каква ќе биде неговата реакција. Ставете лайк, subscribe, поддржете не, затоа што вакви работи може да се прават само со ваша поддршка. Одиме во пробишти! Возиме моментално на кај пробиштип. Сакав да прочитам нешто. 2017 година имало апел за помош за Андреј Насевски. Тогаш се барале 30.000 евра, сума која што неговото семејство не можело да ја обезбеди за лекување во Кина и пресадување на матични клетки. Инаку тогаш имал 16 години, дојде од летово. Тогаш му диагностицирале ретка болест, атаксија. Се тие што ме следите мене, знаете дека атаксија имаше Кико лани, со тоа што таа болест има различен тип на диагнози. По тоа што го видов многу малку вчера од Андреј, многу е подобар, мислам, абсолютно. Кико и дечкото разговара и ќе видиме сега нериво каква се устебе. И баш поради овој факт многу ме радува тоа што колата ќе отиде кај нив. Имавме услов со Аутовелт, секако дека колата е брендирана, имавме услов тој што ќе ја добија да ја вози барем една година, нели, за да се изрекламираат фирмите кои што се на овој гивавеј. Тој услов за Андреј нема да важи.
тој се уште не знае за ова. Што ќе одлучат да прават со возилото? Дали им се потребни пари за лекување? Поима немам. Дали ќе си го возат? Ќе ја препишеме на неговиот татко, бидејќи Андреј не може да го прави тоа. Оставаме на нив. Разговарав со луѓето од Аутовелт и апсолутно се согласија со мене, а и не верувам дека некој би правил проблем во оваа ситуација доколку да се потребни пари за лекување или за било што, меѓутоа ќе видиме каква ситуација ќе начека, можеби дечкото е добар, сега ова се мои предпоставки. Одиме во пробиштип и да видиме како ќе биде денеска. Јас сум многу многу среќен, многу позитивен и така, не знам, убава енергија. Локација вика 4 минути Злетово, позади е количето на Андреј. Уште само 1,9 км го дели од нова кола и верувам дека многу ќе биде среќен и дека ќе им се најде максимално добро. 3 минути. Еј, влезу злетено. Друже, како да ма донесеме колава, може да ми каже сега некој? Ако помине ама само овде, значи се иде помина. Поминува ли? Добар е? Ама сама за вас, дечки, дечки! Ваква достава, значи Андреј, немаш... Вчера до врата имаше една реклама и јас ме вистинска до врата. Како се викате? Ја Божда! Ја Јован и Јони. Ја Нико. Колку години имате? Ја 11. Ја 11. Го знаете Андреј? Да. Тука живе. Тука живе? Да. Ке го викнете? Ја во ваа куќа там. Тука? Ајде да паркираме. Ајде да видиме дали ке... Сака да седат овде кола. Ало Андреј, добитник сте на кола, ако сакате да си ја земете. Иви. Ајде. Си ја колата? Да. А, убава е? Да. Ева колата, ма ја носиме значи дома, цакум пакум. Па сад 2018 година Андреј ќе си добие ново возило. Јас сум Стефан. Благодарам. Јас сум Ратко на Андреј. Честитки! Дали си добар, кажи? А? Добар сум. Ти треба кола, а? Ај! Е гушен брат, да ти честитам. Фала ти, фала ти, но... Да си ми здрав и жив. Дали си сега бојате сами? Супер. Толку, а? Да била та црвена боја. А тоа не е црвена. Значи пасаче? Мафијашка боја. Мафијашка. 2018 година, многу економична, убава. Сега штета што не можеш да возиш, ама... Здрави ке возиш. Здрави. Ке возиш. Здрави ке возиш. Ке се дигнеш со нози, ке возиш. Може да ја синуме да ја би? Може. Така? Ајде господине. Јас. Да пробам да аплод. Ај. Ти смееш? Чек, чек, пуст ми. Може сам. Пази, топла е само. Браво, бе. Десна нога. Ајмо. Ле, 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 ле. А, Андреј. Ау. Добра ли е? Се свија? Ау, ова е супер. Авион. Честитки. Пал, пал. Со здравија се вози. Да ти донесе убави моменти и доздравиш и да ја возиш. Или следна да ти подарим автоматика? Не. Поле мануел? Не, ја викам не за по-бава да оздравеам, па да можам да возам и тоа и тоа. Дай Боже, брат, дай Боже. Сакаш да влеземе да частиш кафе? Да, и, да, секој и да ни кажеш што е со твојата болест? А, прво три работи да кажам. Ајде. Голема благодарност за правен до тебе и за твојот тим, целата екипа, сите фирми што учествуват и най-нормално Аутовелт за прекрасно возило. Втора работа, надевам се дека возилото ќе им отведе до пато, дека шо ќе може да ја врнам, да си го врнам здравето. Дай Боже, брат. Дай Боже. Дай Боже. Аха. Дай Боже. Прво и најбитно, фала му на Бога. Без него, за две работи не бива тоа.
Види, тројца имаше пред тебе, тројца не беше за нив, четвртиот беше ти и кај тебе падна колата. Убаво кажа, брат, да те одведе до патот на здравијето, дај баш. Дај баш. Ајде да влеземе внатре, колата е твоја. Да, много жешко. Жешко е? Ке направите едно кафе, ти кажа, в кафе чекам. Да, уште еднаш кај много голям благодарно. И за тебе, и за целата екипа. Хвала ти и тебе, брату. Ајде. Колку беше деса до едините? И аз се извикава така радостно. И оно там останува, еее, шо би те вика? Трчам тука, оно се смее, шо бе? Кола, шо бе кола? Абе кола, шо кола? Абе може да се разбере и може. Абе викам, не си игра, викам со мене тука сега, викам, усретнак. Не бе, стварно. Ей, да, стварно ме оплаши. Така, преко ногта кола. Да, и викам. Седно? Е, ама замисли, да имаш промашен еден профил, да не имаш да следам. Ей. А, три пъти пробива. Е, гледате, тоа го споравля цело време. А, спомнавте сами живеете, майка? Чему? Извини, те прошувам. Не, ништо. А, видов 2017 година и сте имали повик за донации. Што е за твоја здравствена состојба? Пак тоа е, вчера шо бачаме. Вака не си роден ти? Не. Они до 15 години, нормално. И почнува да прогресира некоја, не знам, генетска, редка болест, што ја викат Фридрих Атаксија. Прв пат слушаме, не. И тражиме чари. И ние добиваме сознание дека е у Кина, у Тајлан, ќе прават промени на латишка клетка. И тоа коштеше некаде околу 3-4 000 евра. И тоа беше повеќе од мене. Не се обравте? Да. Завршите? Отидеме, да. Но и тоа, е, ништо. Па исто. Знаеш шо нешто викат класично? Генетика и толку. Помна ли е теглата? Помна. И тоа доле има дупче. Мало. Ние вика сега тук ќе ја наполнеме. Малото дупче тоа ќе излече. Значи, не знам, може ли нешто да направим, да помогнеме покрај колата? Значи, веќе има пуштено конкретен лек. И тоа тај конкретен лек е пуштен само во Америка, од Америчката асоциација за лекови. Веќе мислам дека е признаен и од Европската унија, меѓу тоа кај нас се уште не е. Требало да се впишеме некаде во некој регистер за ретки болести. Добро. Во клиника. И треба да имат комисија, па таа комисија треба да донесе одлука. Па после друга комисија, некоја со 10 лекари, конзилиум, да донесе одлука дека да, лекот е стварно редок и е скап и е за редки болести. И да се дозволе, нели, да, преко фонд. Иначе, ако не е преко фондо, околу 30 000 евра месечна терапија. Колку време би требало да се прими? Чеки, не ли беше 90 дена? Мислам дека е за 30. Добро, ајде, нека е за 90. Меѓутоа, тук се веќе работи за голема сума, така ли. И никој не кажува колку време треба тоа. Не, та е глупи, верно, што треба много 120 или евро годишно. Вијате, ние сме тука, ако нешто можеме да направиме, најмалку што можеме да покриеме за бројеви за донации. Тука сме да покрие колата, мислам, ке збориме и кој ќе изгасиме камерава. Ако сакате да повикаме за донации за бројеви, мислам, нека можеме да направиме ова дело. Позитивно се малце количава, што ви е планот и како ви правите? Значи, имавме ние услов, тоа го кажа во видеото, да се вози кола во година дена. Меѓутоа, во оваа ситуација, апсолутно, што и да одлучите, оставаме на вас. Дали ќе сакате да ја продадете, дали ќе сакате да ја возите, тоа си е ваше возило и нека ви е за ало. Тоа си е него. Твоје возило е? Јај ќе ја воз. Ти? Не шо? Можеме ние да идеме на нотар, да ви ја препишеме, да си ја земете и да си е ваше. Честит ти уште еднаш. Уште еднаш, благодарност. Да си ми здрав и жив.
нека ви е честито. Во море на маки, ја би кажал, една капка среќа. Еј, од 200 000. Еден. Да, те густа, брат. Стварно ми е полно срце, да си ми здрав и жив. Сакаме вас да го задржите. Ако сме Господ некојаш, работите ги, даваме луѓето што ги заслужуваат. Фала ви на вас, дечки, за поддршката, за добар и успешен giveaway и да пробаме колата. Дечки, стварно многу ми се наполни душа, многу ми е кеф што ја доби дечко колава. Моментално одиме на нотар, ќе ги оставиме да си ја повозат сами на раат по подпишувањата, нормално сега да ги завршиме работиве. Честитки и да видите нешто. Марта, кај си бе, те нема ич на видео. Сними ја малце, сними ја. Шо ти е, добра ли си? Да. Шо ти е? Шо те боли стома? Гледайте подарок за роден ден од Петар, нашиот колега. И се исполни желбата на Марта, конечно да имаме нова слика дома. Значи денеска некој си доби кола, некој си доби слика, сите среќни, задоволни и позитивни. Ајде одиме да го завршиме ова видео. Добро, процедурава ви е јасна што и како ќе се случува, да влеземе да завршиме работа и после тоа ден дозволиме нормално да си ја користат колата, ние си одиме за Скопје. И вие обовезно чекаме да дојдете на Рчок, слободно, кога сакате. Договорено. А после нашите риби кога ќе стигнат, рибчека да е. Кафе братот не даеш, што кажаме вчера, ама ќе даеш следен пат. Не се смеј, ќе би Господ ќе даде крапи кафе. Не кафе ќе даеш. Што ќе даде? Крапче? Па. Како ми кажа, фрли рибче, фати крапче. Тоа е тоа. Ќе кажеме чао. Ајде, сине, поздрав. Голем поздрав. Фала ви за поддршката за уште едно ново видео, а фала ви за поддршката и што ни возможите да направиме еден ваков giveaway. Изредувавме него, Бога ми, јас сум многу среќен. Да сте ми здрави и живи, бидете добри, весели, сакајте си шилете позитивна енергија. Чао!